Дирекцијата за заштита и спасување вели дека кризата заврши и дека се повлекува механизацијата, се повлекуваат машините, односно тие се повлекуваат од кризните подрачја, каде што и беше најпогодениот регион по однос на поплавите и невремето кое што се случи во Скопскиот и Детовскиот регион. Но истовремено Европската унија, Организацијата на Обединетите нации, но и други организации бараат да се спречи можноста од непогоди. Тоа е и темата за која што денеска ќе разговараме во ова издание на Очи во очи, заедно со мене Огнен Јанески, во кое ви посакувам добре дојде. Дирекцијата за заштита и спасување се повлекува од поплавените подрачја. Директорот Шаван Салију вели дека кризната состојба е завршена и повикувајќи се на законски одредби, изјави дека нивната механизација ќе се повлече од терена одговорноста и надлежноста за натамошните санации, останува на локалните власти, односно на општините. Во поплавените подрачја, односно во Црешево, Смилковци, Булачани, Брњанци, Депонија Рачиново, Сингелич, Камник, Стајковци, Раштански пат и Инџиково, Дирекцијата за заштита и спасување со 3400 вработени исчистила и тампонирала 71 улица со вкупна должина од 15700 метри, а исчистени се канали и речни корита во должина од 8,6 километри. За ова денеска информираше директорот на ДЗС Шабан Салију, кој истакна дека дирекцијата од кризните подрачја денеска ги повлекува сите 96 камиони и багери кои биле ангажирани во расчистувањето. Тој вели вака: извршивме дезинфекција и дератизација на 447 објекти. Испумпана е вода и кал од 53 куќи. Исчистени се 67 септички јами. Исчистени се куќи и дворови и дворни места од кабаст отпад од околу 129 домакинства. Санирани се 12 свлечишта со вкупна должина од 770 метри. Санирани се темелите на една куќа и подпорни зидови на 10 куќи со вкупна должина од 270 метри истакна Салију. Тој исто така изрази сочувство до семејствата на настраданите во поплавата и информира дека се уште не е пронајдено 16 месечното дете по кое се трага. 0260-91924 или 0260-91925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате. Добар ден! Добро, се исклучи првиот гледач, одиме веднаш со втората линија. Добар ден! Добар ден! Ве слушам, повелете. Повака. Ќе видам многу кратер. Првата личност која треба да даде оставка, тоа е Шаван Салију. Тука не треба многу обрадложение. Ова со фалење, тоа велат со Салба Ерѓа. Значи, тој се фали исто како власта и за она што не е сработено и она што е сработено. Само за да излезе пред народот дека тие работат многу 7-24. А со се однесува до Европска унија, Обединети нации, Светска банка, тоа што бараат од нас. Тие може би со право бараат некои работи, бидејќи учествува со парични средства во ова криза, што се случи во поплавените подрачја, и ако не се моментално може би дале она максимум што тие секогаш го дават, мислам дека тие ќе го дадат до крај. Така да Шаман Салију е првата личност која треба да понесе одговорност морална, да си даде оставка сам. Ако не даде тој, имаме нели голем премиер технички, тој нека земе и нека го тргне. Благодарам, пријатно. Благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав од емисијата. Благодарам, поздрав и до вас. Сакала еден мал коментар до ова што го изјави министерот. Ние граѓаните од Република Македонија не сме на лице место и не можеме да знаеме она што кажуваат дали е точно. Меѓутоа, тие треба да работат до крај, додека се санираат сите подрачја, сите околни села и да го става во да ги става патиштата во промет, значи се до крај. А онака како што изјавија дека остава на општините, па кое село има толку пари за да може да ги санира сите куќи? Па тука поплави има, па жито поплавено и сето тоа. Со кои пари општините? Па зошто цела Македонија донираше на тие сметки пари?
со Бајлина Виски е кажано дека близу 740.000 евра колку се собрани таму. Каде одат тие пари? Каде? Па тие да тргнеа од секој град, да се формираше една група што ти ги собираше парите на една сметка и секој град да земеше по едно село и ми се чини дека сите луѓе, секоја кујта ќе беше обештетена. Се знае ова село толку има кујчи, тоа село толку има кујчи, тоа село толку има кујчи. Како тоа ќе му дајме помош по 30.000? Па два кревети ќе купи и шо друго? Па страмота е ова. Па треба цела Македонија да се крени да се ги побара парите назад. Во кој сметки? Кој обештетување? По која проценка ќе ја права? Останати се луѓето, на целило се оставени. Па од нивнио имот по кучанство, она ништо не е за употреба. Така. Тоа е сето со каос, со сето. Добро. Тоа е страмота. Ова е страмота, треба да си ги побараме парите сите тие по 100 денари што ги поставни. Кај ќе ода тие средства? Так. Владата нека не прави глупости и тркала панорамски ована. А не народов што донираше по 100 динари, чекај сега со тие парите манипулира. И ќе ги шета од банка до банка. Отишле во Стопанска, не се во Стопанска, отишле комерцијално, зашто не му кажува. Парите се пуштени во една банка. Добро. Страмота. Благодарам страмота, за јавувањето. Страмотата, министрите и се живо што имаме. Хвала. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и убав ден. За да не настане забуна и да не се прават комбинаторики на поднос на средствата. Парите за кои што зборувавте, односно сумата од околу 740.000 евра, се однесува како сума на она која што ја собираат граѓаните преку донации на мобилните телефони, но истовремено и од странство, оние кои што имаат испратено пари, и фирми и приватници кои што уплатиле на сметката трансакцијска која собира донации за помош за настраданите од погодените семејства во поплавите, чија што сметка е на Црвениот крст. Значи, тоа се едни пари. И тие пари немаат врска со владата. Другите пари кои што се однесуваат по однос на оние кои треба да им се дадат на граѓаните, едни се тие кои што доаѓаат како авансна исплата која што почна да се исплаќа од денеска, други пари се тие кои што беа дадени на семејства, кои што ќе бидат дадени на семејствата кои имале некои загина за време на поплавите, трети пари се тие кои би доаѓале од општината и така натаму. Значи има неколку форми на давање донациите. Конкретно кога сме ке тие од Црвен крст, вели Црвениот крст ја продолжи акцијата за донирање пари за настраданите во поплавите што се случија на 6 август годинава. Поради постоење интерес акцијата трае и во следните 7 дена, заклучно со 29 август вели Црвениот крст. По завршување на акцијата, средствата ќе бидат префрлени, многу важно, линеарно на сметките на граѓаните погодени од поплавите. До сега се собрани вкупно 740.000 евра. Добар ден. Добар ден, Огне. Ве слушам, повелете. Поздрав до тебе и до 24 век. Благодарам, поздрав и до вас, повелете. Благодарам. Овој саити што е председател на Црвен крст, јасно рече дека парите што се легнати на таа сметка не може никој да ги земе. Значи, тука остануваат како донација. Тие јас донирав 300 денари, 300, сега толку ми е пензијата. Кој колку може толку? Да. Второ, гледам Стајковци и другите села не се исчистени. Како може да се повлече ДЗС, дирекцијата за заштита и спасување, да, и директорот Шабан Салију. Директорот Салију, тоа е главен сега. Не интересира како може да се повлече, тој треба да си даде оставка. Нели му е срам? Нели му е срам грелота за тие луѓе што останаа ни таму се ни ваму? Едно да кажам, значи власта овој пат падна и се лизна. И се лизна. Джабе му на Емил Димитриев што чита се со бела кошила по Гал, таму во Стајковци и сето, а вчера најповеќе ми беше незгодно и ме болеше. Кога го видов, тој од
со избирачките списоци тука на што стојат автобусите. Ги проверува, ги проверуваше луѓето и некој ако го праша му се развикуваше. Дали е свесен тој дека ние не сме веќе и ние будали, ние станавме веќе и како парламентарци и сето тоа. Добро. Значи се прават манипулации. Добро. Манипулации и тоа е на страна. Овој пат ми се чини ВМРО ќе отиде во неповрат. Добро. Благодарам многу и пријатно. Јас вам ви благодарам за јавувањето. Следен на линија. Добар ден. Добар ден, колега Петра Христовски Пепи. Поздрав до вас, ве слушам, повелете. Од Ченто. Повелете. Од Ченто. Па, а ја да кажам нешто. Ја и така не сум многу расположен. Фино рече предходната и сите рекоа фино. Овој, имам комшија кој сам си прави таму. Си направи све, без никаква помош. Уште прави. Значи, никакви средства, никакви тоа, таму скузде како е, не сум бил. Ми кажува дека рече ни ја и еден колега од МЦ, од него именувам, не че ни вика само, ништо било. Значи, оставка веднаш на Салиу, веднаш, ако не, да му даја техничкиот премиер Емил Димитријев, што рече првиот, и одговорност на некој за све, за шубите, за каналите, за све. Јака одговорност, дури и кривична. Тоа е моето мислење, господине Огнен. Поздрав до сите колеги во 20-ти, до сите слушатели од Петра Христовски Пепи. И благодарам, поздрав и до вас. Почна авансното обештетување на семејствата од поплавените подрачја. Вкупно 2154 лица кои беа опфатени во евиденцијата на Комисијата за проценка на штетите во Скопскиот и во Тетовскиот регион можат да ги подигнат парите на шалтерите на банките со документи за идентификација, лична карта или пасош. Министерството за финансии вчера ги префрлило парите на посебните наменски сметки во деловните банки. Исплатата ќе продолжи и во наредниот временски период согласно податоците кои ќе ни бидат доставувани од Комисијата за надомест на штети. Се работи за префрлање средства на 2154 граѓани, изјави вчера министерот за финансии Кирил Миновски. Секое семејство треба да добие надомест од 500 евра или околу 30.000 денари, кои им се необходни за почетно санирање на штетите. Аванс ќе им биде исплатен и на другите поплавени семејства. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Јас би сакал да се вклучам во дискусијата конкретно за работата и конкретно она многу фалење што е на господинот Шабан. А воедно би рекол, кога беше пред да настане ова поплава или ова непогода која што негативно се одрази за сите скоро во Македонија, да се запрашаме само дали воопшто господинот Шабан изреагира кога пред тоа имаше пожари. Па настана коментар дека во тоа време авионите или оние, кажи ми, кои што беа санадери, кои што беа онодени, тие биле приземени и биле на ремонт. Како тоа бре, кога во сред лето, кога тогаш се прави ремонт и кога тогаш се наведува како она во зимно време не начекува секојаш неподготвени за такви работи, за такви непогоди. Убаво рекоа луѓето. Директорската функција е реизборна, значи на 4 години, а може и пред тоа да биде сменет. Па затоа не гледам зашто да не му се даде шанса на друг, може би поспособен човек, и никаде не пишува дека тој Шабан мора да остане, да кажеме, 9, 10, 15 години, или е тој партиски послушник кој што мора да биде на таа функција. Ви благодарам за отстапеното време и пријатно. Јас вам ви благодарам за јавувањето и ви посакувам убав ден. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добро, одиме веќе со следната линија, доколку воопшто некој се јави. Во меѓувреме информацијата која вели дека нема заразни болести во поплавените подрачја во Скопскиот регион, изјави министерот за здравство Никола Тодоров на отворањето на бањата за физикална терапија во градската општа болница 8 септември во текот на вчерашниот ден. Директорот на болницата рече дека инфективното одделение работи само со еден инфектолог. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете, ве слушам. Се слушаме? Да, се слушаме, повелете. Ја следев конференцијата за печат на господинот Салиу, па не знам да речам дали е смешно или глупо. Просто, како да кажам. Прво, работите таму не се завршени.
Не може све да се повлече, толку испаднавме вредни. Не сите, него се знае кој испадна е вредни, по нивното фалење. Све се повлече, камиони, тие пункти за изпомпањивање, а гледам на вестиве, телевизиве, некои кажуваат дека не се забрсени, и самите мештани, како да ги кажам, и они кажуваат дека многу работи, значи не се отклонети ни 70%. Моја прв тука не е направен план како ќе се завршува работите. Треба се да се знае плански како ќе, од кај ќе се почне, како ќе се заврши и така. Подхитна сите тројца да дадат оставка. Сите тројца. Меѓу нив и Ромески, колегата ваш и он. А Сабан Селиу, Сузана и таја, мислам, Салију, и уште тој трети од кој беше, да си поднеса оставка. Неодговорни! Неодговорни! Во цела ова ситуација неодговорно се однесуваше. И уште едно, да кажам, во кое својство ги добија наградите Диме Спасовски и Тодоров, Никола Тодоров. Народни херои беа, затоа што се сликаја нон-стоп, сликање сите. Па се растурија сликање, ја не знам како не се узрачија мајко му стара. Е тоа е тоа. А овие да се повлечат, да се дојде нови луѓе, поспособни, кои ќе ги согледаат работите од понапред да се знае. А не да не знае Господ истори вода, Ромео да вика колегата ваш и... Едно време и се појавуваше на телевизија како готви јадења. И се тој директор одговорен. Так, тоа. Добра. Треба стручни лица. Држава има стручни лица. Има. Само за жал, тие у заден план ќе. А се знае зашто во заден план. Добро. Пријатно. Пријатно до вас и благодарам за јавувањето. Следен на линија. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелет. Вака се. Јас се согласувам за оставките, меѓутим, таа оставка има и една друга преднина или позадина. Сигурен сум дека на своја глава господинот Шабан Салију не дал наредба да се повлечат целокупната механизација. За тоа стои владата на Република Македонија. И да се разбереме се. Оти ќе даде Шабан Салију, баш ми е гајле мене дали ќе даде оставка или нема да даде. Меѓутим, многу е битно, сега синоќа слушаме невреме Гостиварско, Шипковица, Скопско, па и преку границите на Македонија. Значи, нас ова лето, а посебно ова есен и зима, најверојатно ќе не чекат уште поголеми работи. Вие кажате дека 16-месечното бебе не е пренајдено дете. Е, како е завршена таа работа таму? Значи, не е завршена. Со толкава механизација и да се остави, целото ѓубре или целиот кал што е надојдено таму, завчера поминал братот мој, поставиле вреќи. Вреќа од 10 на 15 кила песок. А не се поставува така, бе, луѓе, бе. Еве, ја не сум поминал. Поминал мојот брат и ми кажал, поставиле вреќи таму. Зошто не се чисти каналот, бре, човече Боже? Каналот, реката да се чисти. Или што има друго таму? Значи, не е завршена. Значи, комплетно, значи, ова не е од... вчера или од пред две недели што беше поплавата. Ова треба да помисли владата и понатака што може да се случи. Со вреќи не може да се спаси тоа. Добро. Ви благодарам. Благодарам за јавувањето, убав ден за вас.
Пратениците на опозицијата преку надзорна комисија ќе бараат одговорност од институциите за пропустите во поплавите. Опозиционерите се децидни дека одговорност мора да има и за тоа мора да се дискутира. Расправата која ја побараа ќе се одржи на комисијата за земјоделство, шумарство и водостопанство и на неа ќе се дискутира за погрешните чекори на институциите кои дополнително според СДСМ ја влошиле состојбата со поплавите. За ВМРО-ДПМНЕ катастрофата која се случи во Скопско и Тетовско е последица на временска непогода. Тие, иако ја прифатија иницијативата, сметаат дека СДСМ преку барањето на оваа расправа собира политички поени. Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, како досега, така и сега, поддржува дебата и ќе направи се што е во можност, преку дебата и преку постапки во собранието да им помогнеме на граѓаните во погодените подрачја. Иако сме свесни дека СДСМ, како и на пленарната седница, така и сега, единствено што сака да постигне е политички да ја злоупотреби оваа тема, велат од ВМРО-ДПМНЕ. Согласно деловникот, надзорна расправа треба да се одржи најдосна за 10 дена од донесувањето на одлуката за нејзино одржување. Добар ден. Ало. Да, ве слушам, повелете, добар ден. Добар ден. Повелете. За прв пат си овоме кај вас во 24 вести. Мило ми е, се надевам не и за последен, повелете. Благодарам и најверојатно нема да биде последен пат. Так. Директно за тема да сакам да се... Ајде. Слушам и да продискутираме малку. За наскоро бев за Скопје и ја погледа баш територијата тука на Тарачиново, Скопска Црна Гора. Mm-hmm. Погледав таа голотија. И гледам тука кризата заврши. Кризата сега, тек сега почнула. Можам да го кажам тоа пред цела македонска јавност. Тек сега почнува кризата. Сега човек да плукне горе во Скопска Црна Гора, доле ќе имаме поплава. Тоа е се очистено. Тоа нема ни камен, нема ни дрво, нема ништо. Ние не треба сега да се обзираме што е било, како е било. Тоа што се е сторено, оние кривците што се... ќе бидат повикани, тоа 100% на одговорност. И мора да одговара за тоа. Меѓутоа, мене ми интересира за иднината на тие луѓе. Баш скоро бе во болница, таму во државна болница и разговараме со една жена. Целата беше мотра, целата беше травматизирана. Од целата ситуација поплавена се сама живе. И кажуваш и не може да издржам до неја да седам, чисто не може да слушам тие нејзини маќи. И се тргнав настрана. Меѓутоа, сакам да речам. Оние луѓе што се форсираше толку и влада, и држава, дека толку запослени во шумарство, после тоа во шумското таму, после тоа тие луѓе сите беа префрлени во јавните предпријатија. Зарем тие луѓе не може да бидат запослени во некоја јавно предпријатие за чистење на тие канали? Зарем ние не можеме како држава да формираме едно 5-6 пункта во Република Македонија, да бидеме, да оформиме 5-6 пункта со механизација, со луѓе запослени, а луѓе ги имавме веќе запослени и ден денес имаме луѓе што примат плата дома, а државата ни се плави секој месец, а и пошто е веќе и секоја недела. Зарем тоа не можеме да го направим? Сега ние ќе бараме криве за она што е било, а за она што ќе биде. А гледаме дека сега секоја ростичка што ќе падне околу Скопје, улиците веќе се поплавени. И тоа тек уште ќе биде подрастично. И ќе биде уште пострашно. Треба да гледаме во иднината. Треба добро да гледаме во она што е. Што престои пред нас. И не треба да се обзираме нека си гони јавно обвинителство и тужилаштво, што ти знам таму. Нека си гони по службена линија. Добро. Нека си гони тие кривци. Добро. И тоа мора да обрнеме внимание на она што не очекува, а не очекува добро Многу нешто. Ви благодарам за внимањето. Да, благодарам, благодарам и пријатно. Пријатно. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Без слушам, повелете. Го слушнав и предходниот гледач, како и другите. И јас би кажала од свој аспект. Кризата во регионот не е завршена.
бидејќи не можеме ние цело време да ги гледаме представниците на власта како парадираат, како се сликаат само и објаснуваат дека кризата ќе се заврши како што господинот Груевски или господинот Емил Димитриев, кога објаснуваат вака пред камерите како тоа ќе се заврши, како ќе се среди, како да се работи за некоја кукичка од коцки, децата што е слагат или слагалица, а не за вистинска катастрофа. Бидејќи тие луѓе кои што настрадаа, никој не излезе да каже каде ќе бидат привремено сместени додека нивните живеалишта се приспособат за живење. Бидејќи тука не само што се уништени домовите и покутинината, со тие пари кои што сега се рекламираат и ги кажуваат, тоа не може да се надокнади. Но и друга една работа, никој вистината не ја кажува на граѓаните. Пред, не знам дали вчера, завчера, кога слушнав, дека водостојот на Смилковското езеро после катастрофата не било качено. Па како може овој дожд кој падна, не знаеме дали е 33 литри на метар квадратен или 93, да направи толкава катастрофа, а Смилковското езеро да остане со истиот водостој. Овдека се наведува на сумневање дека има нешто направено за истекување на езерото, кое што дополнително ја влошила состојбата на овие луѓе и кое што не се кажува. А срамота е ова што го прават представниците на власта. Так, на вистина срамота. Добре. Треба тие да појдат од себе и од аспект кога тие би се нашле во ваква состојба, како би било да така ги се однесуваат. Добро. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето и посакувам убав ден. Важно е да се гледа подалеку од помошта што се дава во вонредни состојби и санацијата на штетата и да се согледа. Коренот на причините за катастрофите порачуваат од Организацијата на Обединетите нации, Европската унија и Светската банка. Ова значи да се осврнеме на недостатоците во инфраструктурата за заштита како што се одводните канали и системи, да се смени однесувањето на населението, да се спречи депонирањето на отпаден материјал во одводните канали и коритата и да не се градат објекти во делови каде постои висок ризик од поплави. А ова значи и воспоставување системи за рано предупредување кои можат да алармираат брзо за опасност од поплави од пороен дошт. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Вака, прво, почит кон вас и кон емисијата, имате добри тематики. Благодарам. Сега, вака, бараме нешто да се измени кој што системски никој пат не ни постојало. Ја колку што знам од оваа гарнитура и од ВМРО, од кога се дојдени, прво тие не се ни подковани, нисти мислувани, нити книжевно во било која смисла, нито психички, ни физички. И сега бараме нешто да се смени. Не може да се смени. Стар конј во бразда не влага. Значи, мора некој да се смени. Системот, стариот чу беше, значи, перфектно работеше за спречување на поплави на ООН. Ја колко што знам овие стоповите за градобитие. Ја барам по моје, не по моје, него и овие више наменска тематика, можеше да се спречи оваа несреќава. А најтрагично што е што овие 23 животни без залудно, значи залудно се дадени, кои никој нема да понесе одговорност. Тука не гледам ја никакви системски реформи и овие што се сликаат, тоа е резел на векот. Само они не знаат или не им кажали некој дека тварно е без веза тоа. Дали на туѓа несреќа некој да гради имидж или не знам што. Инаку добро е вака. Ако имам едно решение, брзо и кратко, овие што се почешка фирмеве на владателеве наши, па нека продаат малку од нивните, барем две, и покрестите трошкови на овие што се. Така да им јалкво знае и овие други. Зашо не можете чешка да влезат? Е, пријатни уводе. Пријатно ви благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден и веројатно последен за денешното издание. Повелете. Добар ден. Добар ден, повелете. Па не сум преко пред телевизија. Молам? Преко телевизија не сам. Вие сте, во живо сте, зборувате, моментално ве слушаат гледачите, поверете. А ме слушаат, а да. Кој ќе се објави тоа? Во моментов во живо одите, ве слушаат сите сега во моментот. Добро, ајде се. Огненина телевизија? Да, јас сум, поверете. Имам едно прашање. Ајде. Ово што се работа не е како што треба. Зошто мислите така?
Па зашто мислим, зашто светија ида на терен, која ида на терен, влага у куќе кај што са чистени. А не ида у тие куќе кај што има кал, вода и све. Гледам ја на телевизија, га слика една куќа, све е намештено на место, додека ви како смо го наместили, смо го надели. Срамот ова што право га би. Тоа е работата. Не сам... И сакам да кажем, све што кажал овја, што е за, како се вика, Шабан. Шабан Салију, да. Шабан Салију, онака се испита себе, дали тоа право што го кажал све. Ние народо појче знаемо, него ли тој што знае. Тој не отишал на терен таму да вика, има 15 километра измерил. Тој ги измерил со метро. Е, тоа работата, ништо друго. Мала ви многу довиѓења. Јас вам ви благодарам за евувањето и вам јас ви посакувам убав ден. Тим на Организацијата на Обединетите нации, Европската унија и Светската банка работи на проценка која се очекува до септември годинава. Стратегијата за обнова ќе ги идентификува итните приоритети и ќе даде детална проценка на трошоците, обезбедувајќи рамка за донаторска поддршка, се наведува во нивната писмена изјава. Итното преземање активности за намалување на постоечкиот ризик од природни непогоди, избегнувањето на креирање нови фактори на ризик и поефикасната реакција на катастрофи се необходни за да се минимизираат последиците од ја настани врз населението и економијата во иднина. Светска банка е решена да помогне на земјите да изградат отпорност на катастрофи преко вградување на ризикот во нивните одлуки за инвестиции. И за крај, инаку, Европската комисија донираше 150 000 евра како директна помош, а придонесите од земјите членки од ЕУ веќе надминаа 2 милиона евра. Од мене, пријатно и убав ден.